Хуманитарна модна ревија на струмичанката Даница Стојанова ќе се одржи во Струмица. На првото модно претставување пред публиката во родниот град, Стојанова ќе прикаже облека чиј стил вели дека варира во разни насоки. Уште од мали нозе јас имав желба да станам моден дизајнер. На 11-годишна возраст јас одлучив дека тоа ќе се запишам, тоа ќе го учам. Така продолжив во Никола Карев, овде во Струмица, и после тоа одлучив со моите креации да продолжам во Бугарија на Неофит Рилски. Секогаш е различно, значи од екстравагантно, авангардно, нешто е секојдневно, вечерен стил, зависи. Парите собрани од билетите ќе бидат наменети за лекување на Ирена Танчева од Самуилово, на која и треба втор третман со матични клетки во Русија. Јас сум родена 10 јули 97 и токму во вторник на мојот 21-ви роденден ќе правам модна ревија. Модната ревија е со хуманитарен карактер, а со тоа и да ме запознае и струмичката публика која сум јас и што ќе претставувам. Средствата ќе бидат така, има влез, влезот е 100 денари, кој мислам дека секој може од нас да се одвои по 100 денари, за нас тоа е малку, а за фамилијата е премногу. Станува збор за лекување во Русија на Ирена Танчева. Мислам дека сте запознаени сите дека во сообраќајна несреќа таа настрада, сега е инвалид и се потребни средствата за лекување. Инаку, Стојанова средно образование завршила во родниот град, а високо на Универзитетот Неофит Рилски во Бугарија. Таму има учествувано на неколку ревии. Ревијата што ќе се одржи во вторник е во 20 часот во Дом на културата Антон Панов со влез 100 денари.